Разговара во формат со ВМРО, разговара со ДУИ. Ние, другите политички субјекти, бевме исклучени од тој процес. И во моментот кога не најдоа компромис или решение со овие партии, сега ни се обраќаат нам, кои не заборавија, значи, дека постоиме, и сега сакат на некој начин да си обезбедат двотретинско мнозинство за законот. Ние уште порано, јас како пратеник, сум го искажал мојот став, дека јавното обвинителство не ги исполни очекувањата кои ние како граѓани ги имавме, односно специалното јавно обвинителство не ги исполни очекувањата кои ние и како јавност, и како политичари, и како политички субјект ги имавме кон ова институција, која требаше да биде движител во борбата против корупцијата, јавниот и криминалот. Но со одредени минимални резултати и со една селективна правда која ова специјално обвинителство го имаше по однос на предметите кои требаше да ги води, за некои беше мајка, за некои беше матеја, значи не ги исполни нашите очекувања. И затоа сметаме дека сега со инкорпорирањето на ова институција во јавното обвинителство, ништо во суштина нема да се промени. Ако ова институција, како независна институција, не ги исполни нашите очекувања, како ќе очекуваме дека сега со нејзиното инкорпорирање во јавното обвинителство ќе има нешто ново, ќе има нешто подобро во однос на борбата против корупцијата. Дај да му даваме на специјалното јавно обвинителство полн капацитет, секако да им даваме нови рокови за иницирање на постапка, каде што сите тие бомби или преслушкувани разговори ќе можат се уште да важат како докази во постапката. За такво специјално јавно обвинителство сме спремни да даваме поддршка.